To może miejsce to tego potwierdzam, że okaże, że on czarny kozyka od sobota to ochryc dzisiaj, co humanost i żywe, co humanost to wde, ogromna nie odzwiot, ogromna jest solidarność, to što ja pokaże ochrijani, no to nie se czuwa samo ovde, od naszych kontakty, što gi imamy, są obštinskih organizacji na Crveni od Krst, od Užice, od Kragujevac, od Obrenovac, znači se čustuva kako Ohrigjani, odnosno Makedonija, pomaga na nastradanite vo Srbija. Jedna pratka od 80 toni najrazlični proizvodi беше ispratena od Crveni od Krst na Republika Makedonija, включувајки не и нас, во понеделникот за Србија. Една пратка отиде вчера за Босна, исто толкава, утре одат пет шлепери исто за Србија, во која што ќе биде и оваа помош. Тргнува од Скопје, денеска ги товариме сиве овие производи во соодветен транспорт. Морам да се заблагодарам на МТ Интернационал, компанијата која што обезбеди превоз за цела роба, сите производи да стигнат до Скопје, и да се заблагодарам на сите компании, на сите институции кои што навистина се покажаа на дело, покажаа хуманост, но да не застанеме, затоа што потребите се големи, огромни во овој момент, не е толку голема потребата и не можеме да испратиме облека и кебиња, затоа што немаат потреба, и би апелирал до граѓаните тој продукт, значи тие врсти на производи да не ги носат, да не ги носат за сега, доколку има потреба понатака ќе се огласиме во средствата за информирање. Она што останува се средствата за хигиена, храна за бебиња, храна конзервирана и вода. Сето тоа го имаме, навистина магазините ни се полни, постојано праќаме помош во преку Скопје во Србија и таа стигнува онамо каде е потребно. Повторно би апелирал за сите оние кои што само иницијативно имаат собирни акции, и го поддржувам, и тоа е добро да се организираме на повеќе места различито, но помошта да оди преку Црвениот Крст, затоа што собирните центри во Србија за целиот свет, и од Австрија и од Холандија, сите пуштаат преку Црвениот Крст, затоа што во вакви водноредни ситуации процедурата за прием на роба и испраќање на роба е посебна. Протоколите се предвидени од страна на Меѓународна федерација и тоа мора да се испочитува, да не доаѓаме во ситуација дека е патен камион приватен или не знам шо на граница од Охрид или од Македонија. Токму од тие причини ја олеснуваме работата и кажуваме дека нашите пунктови се кај новата автобуска, кај Црвениот Крст и од денеска овде пред општина. Слободно, кој што сака помошта, повторно ќе кажам, не е лимитирана, кој колку што може, може да донира и да помогне на настраданите во Србија и во Босна.